Во 12 часот попладнево на сред бел ден и при голема фреквенција на движење од граѓани и возила, ограбена е филијалата на Стопанска банка АД Битола во близина на клиничкиот центар. Според првичниот исказ на полицијата која изврши увид, изразито високо машко лице со темен тен на кожата завиен со шал околу лицето, влегол во банката и со вперен пиштол од вработената службеничка го одзел предпладневниот промет, кој се проценува околу 400.000 денари. Според исказите на очевидци кои не сакаа да зборуваат пред камера, се се случило многу брзо. Виделе човек завиен со шал кој со молскавична брзина излегол од банката и избегал во непознат правец. Луѓето од околните дуќани не сакаа да го коментираат случајот, но беа видно вознемирени и зачудени што во Битола на сред бел ден се случи ваков настан. Денешниот е прв случај на грабеж на банка во нашиот град. Полицијата изврши увид на местото на настанот заедно со истражен судија и се работи на расветлување на случајот и откривање на сторителот.